Нацрт планот за управување со природното и културно наследство на Охридскиот регион, суштински важниот документ кој треба да ја загарантира заштитата на нашето благо, кое под силна закана и деградација е објавен пред да се донесе законот. Но овој сериозен пропуст укажуваат невладините здруженија. Се носи план за управување со на природното и културното наследство во Охридскиот регион, без донесен закон, без донесени некои други правни акти, како што да речеме планот за управување со сливот на Охридското езеро. Така да не знам како на крај ќе се спроведуваат сите овие препорки што ги дава планот, без досега донесен закон. На 4 месеци до крајниот рок за исполнување на препораките на УНЕСКО, нашата земја не е ни блиску до суштинско посветување на нивното исполнување, критикуваат невладините Фронт 2142 и Охрид СОС. Во акцискиот план на Обштините Охрид и Струга, студиите за влијание на дивоградбите врз универзалните вредности на светското наследство се планираат дури во 2021 година. Актуелната власт имаше обврска да ја спроведе оваа мерка до декември 2018-та. Смета дека нема нити една логична причина зошто клучната постапка во справување со дивоградбите се одлага за толку долг временски период. Не треба да се прави фама дека се што побарал УНЕСКО е дека до февруари сите дивоградби треба да бидат рушени. Мислам, тоа е класична манипулација. Клучното прашање во врска со инвентарот е дали во 1076 евидентирани дивогради се и оние кои актуелната власт ги легализира од 2017-та, со речиси 3 години свесно прекршување на итната мерка побарана од УНЕСКО. Најдосна до февруари 2018-та, државата итно да ја стопира легализацијата на дивогради. Збрката со законот за легализација стана од политички причини. Кои се политичките причини? Све ќе легализираме. Каков е тој закон за цела територија? Па тоа е исто, Охрид, Прилеп, Битола и така натаму и секад. Не можеш ти. Имаш заштитени подначи, имаш заштитени, значи многу непрецизни и овај одредби кои што се злоупотребени после во работењето, да речеме на стручните служби што се повикани и едноставно тие не знаат како да се однесуваат. Се прашуваме велат од Фронт 2142, дали некому му е потребен толку долг период за кроење на инвентарот на дивогради, со оглед на фактот дека овие студии, доколку бидат стручно и независно изработени, ќе определат кои дивогради ги нарушуваат вредностите и треба да се рушат.